5. февруари 2019. година, термин за вестите на КТВ телевизија. Министерот за земјоделство Љупчо Николовски денеска изјави дека државата не ги покрива долговите на приватни фирми, туку ги подржува лозарите. Не е точно дека со државни пари се покриваат долгови на приватни фирми, заради тоа се чекате да видите одлуката на влада која што треба се донесе во четврток. Се покриваат долговите на лозарите. И јас сметам дека е многу неблагодарно за земја во која што земјоделието е основна гранка, за лозарството кое што е најстратешката гранка во делот на земјоделството, со девизен прилив од кој што бенефит имат сите граѓани на државата од над 100 милиони евра, со раст на тој прилив кој што е забележен во претходниот период и претходната година, со раст на извозот на вредноста на виното од 11%, со едни такви добри показатели за целокупниот сектор, како резултат на политиките и поддршката, лично, моје лично мислење е дека државата треба да, согласно политиките кои што ги води, треба да води грижа за сите граѓани, вклучително и за оние кои што во предходниот период некој дозволила да бидат запишани во регистарот на Министерството, а при тоа да не си го платат долгот, или во 2015-та да откупуваат, да не платат, по во 2016-та повторно да не бидат избришани од регистарот, се избришани од 2017 година, ако збориме за повардарија. И сметам дека треба на овие граѓани да им се помогне директно на лозарите, за да можат да застанат на нози и да ја вршат дејноста во Република Македонија, од која што девизен прилив има целата држава и од кои пари се градат и училишта, и школи, и градинки, и се реализират сите други приоритети на граѓаните. Значи, државата не платја на винарите и не покрива ничи долгови, државата го има поборувањето, винарите, односно, доколку се донесе оваа одлука, да се очекаме да ја видиме каква ќе биде. Правниот основ не е донесен сега, правниот основ постоеше, и анализирате малце дека се плаќани и се правени исплати по однос на истиот овој член 99 од Законот за земјоделство. Она што макотрпно го работев со целиот тим во овој период е долгот на одредени винари од пример по Вардарија на 1. јуни 2017 да беше 4 милиони евра, денеска е помалку од 1 милион евра. Другата винарија отиде во стечај и одлуката не се однесува само на винари кои што ќе бидат наведени, туку за неоткупени земјоделски производи од 2014 до 2016, што сметам дека е еден од најсериозните проблеми со кои што се очува целиот земјоделски сектор. Сметам дека владата треба да е одговорна, да ги решава овие напластени проблеми, проблеми кои што некој други креирал, проблеми кои што некој други создал, и како што и до сега потврдивме дека работиме во тој правец. Самата исплата кон лозарите преку агенцијата и преку Управа за јавни приходи, тие пари и средства ќе бидат, кои што и ден денес се исплатят, ќе бидат задржувани и ќе бидат пренасочувани во буџетот на Република Македонија. Сметам дека станува збор за една многу човечка и дека на многу суштинска одлука, која што од проблемите кои што се погодени овие лозари, страда целиот тој регион, страдат многу фамилии и семејства, и неблагодарно е да се вртат тезите дека се помага на приватни компании, туку државата помага директно на лозарите, а јас ќе бидам заштитник секогаш и на лозарите, и на тутунарите, на сите производители, знаејќи дека тоа е категорија на која што на вистина државата треба да обрати внимание и да даде силна поддршка, ако сакаме земјоделскиот сектор да биде основа на нашата економија. Особено за сектор во кој што имаме забележителен раст и во кој што имаме најголем девизен прилив од целокупниот како подсектор во вкупното земјоделство. Ако сака некој повторно да откупува, треба да плати, не само да го плати целиот долг, туку треба да плати законска казна од 10% и многу други плаќања кон буџетот кои што треба да се реализират. Се може да збориме конкретно за некој случај, може да збориме и генерално. Ако многу е неблагодарно да се прави притисок врз компаниите да мора да откупат, не знам, 20.000 тони или некоја количина во пресред на одредени политички моменти, за да тоа им одговара на одредени политички структури. Оваа винарија по Вардарија, да подсетам, не ги доби субвенциите кои што исто така им биле ветени, заради тоа што нема основ да ги
да ги добија, а имаат право на 800.000 евра субвенции. Со тоа што ние ги избришавме уште од првиот ден, со одлуката за бришање од регистрат, сме спасили 800.000 евра пари на граѓаните, за да не стимулираме исто така понатамошни политики да некој не го платја грозјот. Државата во следните 3 години, согласно Законот за земјоделство и рурален развој, сите исплати кои што ќе ги прават компаниите, за кои што го презима долгот, ќе бидат сите исплати стопирани преку Управата за јавни приходи и ќе бидат средства на буџетот преку платежната агенција ќе се вратат во буџетот на Република Македонија. Исто тоа ќе се следи во делот на стечените постапки кои што се отворени во други случаи. Но уште повеќе, Министерството подготвува и нови измени на Законот за вино, сите тоа го знаат дека се при крај, во кој што и во Законот за вино, дали и во соодветните други законски измени, на вистина, ќе мора да уведеме инструменти со кои што земјоделците, лозарите, сите производители ќе бидат заштитени во делот на откупот, во делот на исплатата на самите земјоделски производи и на вистина овој дел ќе биде регулиран. Да подсетам, 2017 година сите регистрирани откупувачи на вино во регистрот на Министерството го имат исплатено долгот 100%. За реколтата 2017, која што е исплатена во 2018, ниту една винарија и ниту еден откупувач не должи ниту еден денар или ниту едно евро кон ниту еден лозар. Има раст на целокупниот тој сектор. Јас мислам дека од интерес на сите да си ги сервисираат долговите заради тоа што Македонија и станува еден таков бренд во делот на лозарството и на извозот на вино. Меѓутоа, ние секако дека ќе ги преземеме сите инструменти и во делот на измени на законот за да на вистина ова повеќе не се случува и да бидат сите сигурни и да може да се фокусират на производството на храна која што е едно од најсилните и клучни дебати во светот моментот. За да не се повтори проблемот со неплаќање на грозјето кој го има лозарите, бараат законски измени со кои ќе се гарантира исплата на грозјето. Овие денови се спрема нов закон за вино. Со Министерството имаме повеќе средби остварено, од кои една средба и тука во Кавадарци. На состанокот присуствува повеќе представници од мали винари, од Винотек, од Сдруженијата од Кавадарци и од Неготино. На состанокот се разговараше за решавање и да се реши една случај со малите винари. Има доста позитивни работи од Министерството кои што сака да ги прифанат. Како прво, да се намалат казните, да не се исти казни за мала винарија и голема винарија. Малите винари до 15.000 литри, тие се за физички лица, да бидат ослободени од сите давачки спрема државата и да немат запослено свој човек. За средните винари, малку скоро исто е, не мора да имат запослено енолог, само договор на дело. Ја мислам дека за нив е добра работа да не плаќат. Се разговара на многу теми, че сега другиот состанок ќе биде за исплата на грозјето. Еден голем проблем за лозарите, тој дел да се реше, да немат виче лозарите проблеми со исплата на грозјето. И јас се надевам дека во најскоро време, до март месец, ќе испаде новиот закон, што ќе биде прифатлив и за нас, за лозарите и за малите винари. Жителите на село Ваташа синоќа имаа средба со градоначалникот на Кавадарци Митко Јанчев, се дискутираше за изградбата на кејот на реката Лудамара и за други комунални проекти. На иницијатива на местната заедница од селото Ваташа, градоначалникот магистер Митко Јанчев со стручниот тим од општината оствари средба со жителите на тема комуналната изградба во 2019 година. Акцент во дискусијата беше ставен на тековниот проект за регулација и урбанизација на кејот на реката Лудамара во должина од 760 метри на потегот од Ваташкиот мост до паркингот кај зградите Силекс, информираат од преслужбата на општина Кавадарци. На средбата жителите искажаа поддршка на проектот со кој се урбанизира коритото на реката низ Ваташа, но изразија сомнеш, реагираа и дискутираа со меѓусебни спротиставени ставови околу бетонирањето на минорното корито и длабочината на каскадите и склапиштата. По објаснувањата на надлежните стручни служби на општината, како и изведувач од градба Промет, реакциите на граѓаните се смирија.
Во обраќањето пред ваташани, градоначалникот Јанчев искажа разбирање за нивните реакции, но им порача: «Јас имам целосна доверба во проектот и изведувачот, ова го работиме за доброто на сите. Изградбата на кејот ќе помогне во регулацијата на речното корито, а воедно и ќе создаде поубав урбанизиран лик на Ваташа». На крајот од средбата, градоначалникот Јанчев уште еднаш ги подсети ваташани на интензивната комунална изградба во која покрај кејот, тие во 2019 година ќе добијат нов мост за побезбеден сообраќај, ќе се гради велосипедска пешачка патека до браната Моклиште, а како наредна фаза и проектот за реконструкција на покривот на спомендомот 12 младинци. Набавена нова опрема во три детски игрални во населените места на Општина Неготино. Детските игрални во населените места Криволак, Пепелиште и Тремник, во кои престојуваат дечиња во групи во други просторни услови, а делуваат во склоп на детската градинка Фемо Кулаков, согласно програмата за унапредување на здравствената заштита и создавање услови за нивен целодневен предстој, во игралните добија нова опрема која наскоро ќе биде монтирана и ставена во функција. Од Обштината информираат дека станува збор за набавка на клима уреди, мијалници, бојлери, шпорети и фрижидери, работни маси, висечки шкафови и прибор за храна, во секоја игрална поотделно, а обезбедени се со средства од Обштина Неготино во вредност од 698.705 денари. Со новата опрема ќе се создадат услови за обезбедување поквалитетни услови за престој на околу 70 дечиња кои престојуваат во овие три игрални и можност нивниот предстој од полудневен да се трансформира во целодневен, изјави директорката на градинката Јана Коцева. Секретарот на Општина Неготино Ивица Златковиќ истакна дека покрај набавената опрема следуваат и градежни работи за проширување на постоечките игрални и создавање уште подобри услови за престој на дечињата. Во февруари 1944 година се реализира февруарскиот поход на единиците на Народно-ослободителната војна, подсетува историчарот Петре Канчевски. Февруари 1944 година е значен, бидејќи тогаш започнал февруарскиот поход на единиците на Народно-ослободителната војска, првата, втората македонска бригада и групата батальони, кои презеле маневарски продор кон Централна и Источна Македонија. Втората македонска бригада, во која поголемиот дел од борците биле од Тиквешко, дејствувала помеѓу Тиквеш и Гевгелиско, преземајќи офанзивни дејства спрема Кавадарци и Демиркапија, подсетува историчарот Петре Камчевски. Походот траел до 25 февруари 1944 година при зимски услови, висок снег и многу ниски температури, а при тоа се воделе жестоки борби со фашистичките сили. Февруарскиот поход е една од епопеите на македонските народно-ослободителни сили за време на народно-ослободителната борба и револуцијата од 1941 до 1945 година. Историчарот Петре Камчевски подсетува исто така дека на почетокот на февруари 1960 година во Кавадарци излегол првиот број на средношколскиот весник Збор. Редакцијскиот одбор на Весникот го соченувале Васил Мукаетов, Мишо Китановски и Петар Петрушиевич, а имали голем број на надворешни соработници. Весникот објавувал прилози од областта на образованието, културата, спортот, обществениот живот, а имали хумористични прилози. Се реализира нов проект во кој се вклучени ученици од 5-ов одделение при Обштинското основно училиште Гоце Делчев Неготино. Нов интернационален проект во кој се вклучени учениците од 5-то одделение при Основното општинско училиште Гоце Делчев од Неготино. Целта на проектот е да им помогне на учениците да разберат и да се подготват за интересите поврзани со еднината. Проектот промовира 3 од 17 цели на одржлив развој на Обединетите нации. Проектните активности ќе траат 7 седмици и ги нагласат следните компетенции на учениците: комуникација, соработка, критичко размислување и решавање на проблеми, креативност и иновативност, дигитална компетентност. Учествуваат и наставници и ученици од различни земји во светот. Во фокусот е интересот за еднината што се уште не постои, улогата на технологијата во светот на промените и едната индустрија. Задачите ќе бидат такви што ќе може да ги реализираат сите со своите ученици, без оглед на тоа каде работиме, што предаваме и на која возраст се нашите ученици кои сме ги пријавиле, секој на свој начин и во согласност со нивните способности. Секоја седмица ќе реализираме по една задача, вели наставничката Сузана Малчева. Четвртфиналниот надпревар од Купот на Македонија Феник ќе го одигра против гостивар на 15 февруари од 20 часот.
Организаторот на најтрофејното кошаркарско надпреварување во Република Македонија, Кошаркарскиот куп на Македонија, излезе со официјалниот распоред на надпреварите на 26-то издание. Блокотехна и Охрид ќе отворат програмата на ова 26-то поред издание на Кошаркарскиот куп на Македонија. Нивната пресметка во 13 часот ќе биде прва на денот за четвртфинални дуели на 15 февруари, во кој потоа ќе играат Работнички против Куманово во 15 часот и 15 минути, па ќе следува МЗТ Скопје против Кожув во 17 часот и 30 минути и во вечерниот термин од 20 часот ќе играат Гостивар и Фени Индустри. Саботната програма стартува со полуфиналните дуели во женска конкуренција, во кои за место во финалето ќе се борат Бадел против Струга во 12 часот и Вардар против Работнички во 14 часот и 15 минути. Во машка конкуренција, воведниот полуфинален дуел во кој ќе се соочат победниците од пресметките Блокотехна Охрид и Гостивар Фени е во 17 часот и 30 минути, додека во 20 часот ќе се соочат поуспешните од четвртфиналните пресметки помеѓу Работнички и Куманово и МЗТ Скопје и Кожув. Финалето во недела на 17 февруари во женска конкуренција е од 14 часот и 30 минути, а во машка конкуренција од 17 часот и 30 минути. Ако се знае на некој начин дека Блокотехна е домакин на овој настан, тогаш Блокотехна сигурно е фаворит во дуелот со Охрид. Работнички нема да има нималку лесна задача да го совлада Куманово за пласман во полуфиналето, додека МЗТ Скопје секогаш ќе биде инспирација за квалитетниот Кожув, евентуално да го изненади фаворизираниот противник. Надпреварот помеѓу Фени и Гостивар се очекува да биде еден од по-неизвестните, ако се знае дека гостиварчани во пресред на овој дуел се засилија и згора на тоа екипата од Гостивар гаи амбиции за висок пласман и во првенството. Сепак, доколку Фени успее да го совлада тимот на Гостивар, во полуфиналето ќе го чека поуспешниот од дуелот Блокотехна Охрид, каде што најверојатно фаворизираниот домакин ќе забележи победа, па така, доколку Фени забележи победа над Гостивар, ќе игра против домакинот Блокотехна. Од друга страна пак, неизвестните дуели Работнички Куманово и МЗТ Кожув, сите очекувања на стручњаците од браншата на кошарката се дека во полуфиналето ќе гледаат пресметка меѓу вечните ривали Работнички и МЗТ. Сепак, неблагодарно е да се прогнозира, бидејќи топка се игра 40 минути и оној што ќе има поголема инспирација, оној што ќе има повеќе стрека и оној на кој што ќе му биде денот, тој сигурно и ќе забележи победа. Утре облачно и постудено со врнежи од дошт со слаб до умерен интензитет на планините и на некои повисоки места врнежите ќе бидат од снег, ќе дува умерен до засилен северен ветер, особено предпладне, максималната температура до 7 степени. Битувавме вести, имајте секое добро со нашата програма.